Зголемени даноци, нови задолжувања и барања за целосна реализација на капиталните инвестиции. Вака македонската економија влегува во 2019-тата. Цела година помина во натегања меѓу власта и бизнисот. Стопанствениците обвинуваат дека проектите остануваат недовршени. Од владата секој нареден месец уверуваат дека работите полека, но сигурно тргнуваат напред. Конечно, дури пред нова година призна, капиталните инвестиции потврлија годинава. Капиталните инвестиции што се во буџетот, да, таму можеше да има повисока реализација и тоа јас би рекол дека е слабост. Не можам да ви издвојам ни еден проект вака поединечно како промашен, меѓутоа генерално тоа би го вака ставил како слабост во тој дел. Реализацијата на капиталните проекти не достигна ни половина од планираното, дури ниту по ребалансот на буџетот, а стопанството чекаше и се уште чека на побрз и поевтин транспорт. Ако го направиме коридорот 10 железничката пруга, нели? А останеме со старите руинирани железнички станици, никој нема да купи ни да застане ни еден сендвич, ни па да дојде да ги користи тие. Аналитичарите бараат владата да се преиспита во што точно ќе вложува и колку ќе бидат ефектите од инвестициите што ќе се превземаат со буџетски пари. Ќе дебатираме какви капитални инвестиции се потребни на Македонија и како тие да ги финансираме, значи во смисла на типот, на дали од буџетот, дали со задолжување и се разбира со која динамика. Бидејќи секако потребата ќе биде многу голема, меѓутоа тоа нема да може да се финансира се одеднаш. Такво нешто не се случи. За да ги заврши сите проекти, владата продолжи да се задолжува. Опозицијата критикува дека парите нерационално се трошат, а Министерството за финансии веќе најави дека јавниот долг од сегашните 48 ќе порасне на 54% од БДП. Со паметно менаџирање на јавните финансии, да се зголими она што го нарекуваме фискален простор. Фискален простор, односно да се направат потребните планови, како може, доколку се јави потреба, да се интервенира, да и се помогне на економијата со забрзана реализација на некои проекти јавни? Во 2019 година може да видите дека каматните ставки за инструментите кои што Министерството за финансии ги издава се значено пониски, повеќе од 50%. И меѓународните финансиски институции и Народната банка алармираат до владата да ги консолидира финансиите. Ако веќе сака да обстои во намерата да го намали буџетскиот дефицит, истото да го стори и со јавниот долг. Износот кој што е потребен да се обезбеди преку задолжување во голема мера корелира и со износот на буџетскиот дефицит. Доколку се оствари таа фискална стратегија на постепено консолидирање на буџетот, тоа ќе значи и помали притисоци за натамошен раст на јавниот долг. Уште на стартот на годината први на удар ќе бидат едни од најголемите извозници, металурчките капацитети. Европската унија во февруари ќе им воведе квоти и царини од 25%, а тие најавуваат стопирање на производството и делење откази. Невозможно е кога ти ќе имаш 1 000 000 евра месечни фиксни трошоци, а нема да имаш производство, невозможно е да тоа не се одрази и на вработените. Дали ќе биде тоа принудни одмори, дали ќе биде тоа... Во секој случај, многу неповолна ситуација. Годинава почна и заврши катастрофално за земјоделците. Речи се и да немаше производители кои не протестираа и не го уништуваа родот поради слабиот откуп и ниските цени. Поскапи и лебот, а лошата есенска сеидба упатува на неплодна сезона. Земјоделците во 2019-тата влегуваат чекајки ја зелената нафта. Да ни се обезбедат пасишта за добиток кои што беа ветени од владата да се укине прогресивниот данок за земјоделците. Зелената нафта што не ветува е немаме се уште добиено, а од тоаш наака имаме некој пат и поскапување на нафтата. До година треба да се реформира администрацијата. Додека пред новогодишно фрча огласи за нови вработувања, владата сака да натера дел од службениците да преминат во приватниот сектор. Синдикатот против, нема да дозволи да се делат откази. Ќе се залагаме исклучиво членовите на синдикатот да ги зачуваат своите работни места. Глобално во сите законски решенија кои ќе се нудат, ќе се залагаме за подобро права на административните службеници. Дел од буџетарите ќе добијат поголеми плати, но не и оние со најниски примања кои се пониски и до 100 евро од републичкиот просек, обвинува синдикатот. Ми се чини дека високото образование и наука никаде не е споменато во овој предлог буџет за зголемување на плати. И прошлата година праша, ќе прашам пак, што е со К15?
Во 2019-та меѓу државните комисии на Македонија и Грција ќе одлучуваат за трговските марки согласно договорот од Преспа. Во многу општини поскапува паркингот, водата, такси превозот. Се зголемуваат даносите и придонесите. УЈ пак ќе почне самостојно да составува даночни пријави, а домакинствата ќе излезат на слободниот пазар на струја. И покрај реформите и бројните предизвици, владата е оптимист дека економскиот раст од 3,2% е реално остварлив во 2019-та година.